Добар ден, денес сме во Тирана на состанок со комесарот за проширување, Оливер Вархеи, заедно со домаќинот Еди Рама, со премиерката на Србија и премиерот на Црна Гора. Тука практично разговараме за темите во насока на подготовка на состанокот на Берлинскиот процес, кој што ќе се одржи во октомври, тука во Тирана, бидејќи оваа година Албанија претседава со Берлинскиот процес, исто како што ние претседававме во 2020 година. Клучни теми на кои што разговаравме е планот на Европската Унија за забрзана интеграција на земјите од Западен Балкан, кој што се потпира на неколку основни столбови, а тоа е прво, побрзо приближување на земјите од Западен Балкан до заедничкиот пазар на Европската Унија, второ, зголемување на фондовите за финансирање на важни регионални проекти, трето, зголемување на економската соработка и интеграција помеѓу земјите од Западен Балкан и четврто, забрзување на клучните реформи во секоја од државите. Се работи за навистина амбициозен план, се работи за амбициозна агенда на која што ќе работиме сите заедно и она што исто така ќе биде дел од работата во периодот до октомври и после него е исто така ратификацијата и ставањето во функција на договорите кои што веќе беа потпишани на состанокот во Берлин минатата година, а на кои што веќе земјите работат, а тука пред се се мисли на меѓусебното признавање на дипломите, како и на другите договори кои што беа потпишани во рамки на иницијативата на Берлинскиот процес, а кои што договори се депонирани во нашето Министерство за надворешни работи. Ви благодарам.